е алармантна ситуацијата во Куманово со паѓањето на снегот. Нашиот градоначалник го прашувам како може мирно да спие кога по десетици луѓе дневно паѓаат со скршеници на раце и нозе. Зошто не си ја преземе својата обврска и не си ги исчисти улиците и тротоарите? Нека земе, нека се движи по тротоарите и по центарот на градот и да види дали се безбедни нашите граѓани. Тоа го кажувам и од моето лично искуство кое ми се случи во понеделник. За половина час во ургентниот центар дојдоа шест наши сограѓани со скршеници на раце и нозе. Би требало да бидеш, градоначалниче, посовесен и да си ги ја преземеш обврската за што земаат установите пари и кои требаат да го расчистат снегот. Ќе ве замолам, прошетајте се покрај градинките, покрај училиштата и по тротоарите во градот и видите дали се безбедни граѓаните. Би требало, изгледа, да чекаме пролет да дојде, да се стопи снегот, за да бидат безбедни граѓаните во движењето по улиците и тротоарите. Бидејќи се здобивте со скршеница, дали планирате да ја тужите општина Куманово и конкретно градоначалникот заради тоа што не си изврши обврската и не ги исчистија тротоарите и улиците? Па не би сакала да се занимавам со тоа, затоа што во животот имам многу работено на судски тие процеси. Процесите траат долго и не би сакала да губам лично јас од него.